Добар ден, дневник еден на О2, во него. Ох, ќе биде домакин на меѓународниот сајм за туризам Скопје Travel Market. Денеска во Струга, прва работилница од проектот, проширување на функциите на центрите за развој на планските региони во насока на спроведување на активности и услуги за поддршка на приватниот сектор. Четворица доктори од специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо од Охрид се подготвуваат за специализации. 3 милиони денари за обнова на дотрајната опрема во територијалната противпожарна единица. Општинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски и Центарот за биотехника од Словенија разменуваа искуства. Метеоролозите најавуваат обоен дожд поради присуството на песок и прашина, кој деновиве се транспортира од Африка. Во Дневников, во обичаено избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Охрид домакин на сајмот за туризам Скопје Travel Market. Отворен ден на катастарот, граѓаните имаа можност да си ги кажат проблемите. Стравот за нова ледена доба на стариот континент е реален, сметаат научниците. Денес се одржа средба помеѓу представници на локалната со представници на Стопанската комора за туризам на Македонија и Скопски сајм. На средбата беше договорено Охрид да биде домакин на меѓународниот сајм за туризам Скопје Travel Market. Градоначалникот Никола Бакрачевски рече дека ова е одлична можност за подобра и поефикасна презентација на туристичката понуда преку целата година. Охрид ќе биде домакин на сајмот за туризам Скопје Travel Market, што од 7 до 9 мај ќе се одржува во Скопје. Ова беше договорено на денешната средба на представници на локалната со представници на Стопанската комора за туризам на Македонија и Скопски сајм. Градоначалникот Никола Бакрачевски рече дека на задоволство на охриѓани и охридските туристички работници, Охрид ќе има можност и како град и како локална самоуправа и сите оние чинители во делот на туризмот да ги презентираат своите туристички понуди. Охридската локална самоуправа и секторот за туризам ќе им даде една широка можност на сите оние чинители, почнувајќи од приватните станоиздавачи и станоиздавачи од помал обем, да ги презентираат своите понуди, кои што за престојната летна сезона. И секако на сите оние туристички агенции или хотелиери и други туристички работници да ги презентираат своите и понуди и производи како во летната сезона, така и сезоната која што следи потоа. Презентацијата на туристичките понуди е особено значена за есенскиот период, кога Охрид се етаблира како дестинација за конгресен туризам, кога се организираат семинари, конференции и конгреси. Во рамките на сајмот ќе може да се представат сите институции во делот на културата, да се промовира спортскиот туризам кој посебно имаме намера да го презентираме вон сезоната. Ова е убава можност за една подобра и поефикасна презентација на туристичката понуда преку целата година, додаде Бакрачевски. Преку оваа соработка целта ни е да допринесеме за збогатување на туристичката сезона со домашни и странски гости, како и продолжување на туристичката сезона, истакна председателката на Стопанската комора за туризам на Македонија, Лела Крстевска. Она што ние сакаме да го направиме како комора е овој пат да ги сближиме и да ги донесеме сите чинители на туристичкото, на туризмот во Македонија на едно место во Скопје, каде што ќе може да се подготвиме за успешна туристичка сезона во Охрид, да дојдеме и да го посетиме Охрид во поголем број и да допринесеме за севкупна поубави и поуспешни приказни во туризмот во Македонија. Охрид како наша најголема туристичка дестинација со задоволство ќе биде во центарот на вниманието на овој меѓународен сајм, рече Валентина Димитрова, оперативен директор на Скопски сајм. С големиниот интерес на публиката ќе го насочиме токму на местото каде што ќе биде штандот на градот Охрид, да ги добија сите оние информации за да може публиката да дојде и да го посети овој прекрасен град. Инако на сајмот ќе земат учество представници на компании, тур оператори, туристички агенции од Турција, Србија, Црна Гора, како индивидуално учество на градови меѓу кои Тиват и Банско, а се очекува потврда на учество од Иран и Египет, додава Димитрова. Само 10% од граѓаните кои ги истакнуваат своите проблеми на отворените денови со катастарот имаат вистинска потреба од стручните тимови од оваа област.
Проектот «Отворено со катастарот» функционира веќе 8 години, а вакви средби каде граѓаните може да побараат стручно мислење се случуваат минимум два пати годишно. За разлика од порано, сега постапките од областта на катастарот се решаваат побрзо, благодарение на новиот закон за катастар и имплементацијата на новиот софтвер за електронски катастар. Агенцијата за катастар на недвижности веќе 8 години организира средби на граѓаните со стручни тимови на агенцијата. Целта е решавање на нивните проблеми од областта на катастарот во рамки на акцијата «Отворено со катастарот». Граѓаните можеа да ги произнесат своите проблеми во канцеларијата на одделението за катастар на недвижности Охрид. Како стручни тимови даваме дополнително совети во смисла на одредени проблеми кои што можат да се решат во нашата институција. За сите нејасноти и проблеми, граѓаните денеска можеа да побараат совет за побрзо и поефикасно решавање на својот проблем. Но голем е бројот на граѓани кои многу често не знаат дека проблемот кој го имаат не е поврзан со оваа институција, туку со некоја друга. Конкретно, значи, сите досега присутни странки немаат проблем со катастарот, значи, се работи само за консултација во за постапка за легализација, приватизација. Значи, процентуално гледано е можеби околу 10% кои што би имале само проблем од катастарот. Предметите во катастарот во споредба со минатото сега се решаваат многу побрза, благодарение на новиот закон за катастар, како и имплементацијата на новиот софтвер за електронски катастар. Електронскиот катастар е достапен за сите граѓани, како институциите кои соработуваат и се поврзани со катастарот, а преку него е можно поднесување на барање и издавање на податоци. Денес во Хотел Дрим во Струга, во организација на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион, се одржа првата работилница од проектот «Проширување на функциите на Центрите за развој на Планските региони во насока на спроведување на активности и услуги за поддршка на приватниот сектор». На оваа работилница на малите и средните предпријатија им беа дадени насоки за понатамошен развој на нивниот бизнис. Во Југозападниот Плански регион има најмногу микропредпријатија од приватниот сектор. Во Југозападниот Плански регион има најмногу или 99% микропредпријатија кои бројат не повеќе од 9 работени. Намерата на ваквите работилници е да се дадат насоки на приватниот сектор за зголемување на економската ефикасност и со самото тоа да се привлечат нови домашни и странски инвестиции, но и да се креираат нови работни места. Тоа ќе го направиме преку неколку клучни активности, значи и денес ќе отпочне со изработка програма за развој на мали и средни предпријатија за Југозападниот Плански регион, заедно со комуникацијска стратегија и акцијски план, водич за инвестирање во регионот и интерактивен веб портал. Приватниот сектор е задоволен од оваа иницијатива, посебно за нечиите кои најчесто бројат само еден вработен и тешко се справуваат со останатите работи кои ги бара приватниот сектор. За нечиите се претежно фирми од еден вработен и многу ни е тешко да речеме да го сето тоа да го реализираме од правни норми, од едукација. Значи секогаш мораме да бараме начин некој друг тоа нешто да ни го обезбеди, затоа што ние не сме големи предпријатија и фирми кои што сме моќни тоа сами да го изведиме. На оваа работилница беа дадени и предлози за тоа како може да се направи нешто со кое на малите предпријатија би им се овозможило да имаат поедноставни правила. Најлесно е да го затворите еден дуќан да не работи еден месец. Меѓутоа, ако не плаќа даноци, давачки према општината, државата и така натаму, на некој начин самата држава добива помалку од тоа. Затоа велам, подобро е за малите предпријатија да се создадат поедноставни правила и да се оди на опоменување, на укажувања. Со самоорганизираност, проширување на видиците и поактивно учество на малите и средните предпријатија во бизнис секторот ќе се направи можност за искористување на целокупните потенцијали за развој на економијата во нашата држава. Актуелни настани од светот во денешното издание на Дневникот покрај локалните. Северно Чиле го зафатило невреме. Поројните дождови предизвикале прекин на струјата, лизгање на куки, а најмалку две лица се загинати, а 24 се водат за исчезнати. Во источна Украина автобус нагазил на мина, при што 4 лица загинале, а 11 се повредени.
Најмалку две лица загинали, а 24 се исчезнати во поплавите во районот на Атакама, северно Чиле, предизвикано од поројни дождови. Таму има сиромашни 200 бугари кои се вклучени во изградбата на фотонапонска централа. Тие се во пустината Атакама и учествуваат во изградбата на централата. Во Чиле 700 семејства останали без своите домови поради поројните дождови, кои се невообичаени за сувиот регион, пренела АФП. Патиштата биле прекинати, немало електрична енергија и комуникации. Секој во ризичните зони треба да биде евакуиран, изјавил министерот за внатрешни работи Родриго Пеналино. Председателката Мишел Бачелет отишла во регионот за да ги координира активностите. Околу 40.000 луѓе се без електрична енергија и без вода за пиење, објавиле властите. Дождот ги поплавил главните улици во главниот град на регионот Копиапо и во уште неколку градови. Катастрофата изолирала и стотици жители во оддалечениот регион и го принудила најголемиот производител на бакар во светот Коделко да престане со работа во Атакама и соседниот регион Антофагаста. Локалните летови се одложени. Властите објавиле опасност од епидемии во регионот. Во автобус кој нагазил на мина во источна Украина загинале 4 лица, а 11 се повредени, соопштили украинските власти. Одделението на Украинското министерство за внатрешни работи за областа Донецк објавило дека автобусот на линија Артемивск-Горловка нагазил на противтенковска мина во средата, додека поземјен пат го заобиколувал контролниот пункт. Големи површини во источна Украина се минирани за време на жестоките борби помеѓу проруските сепаратисти и украинските владини сили. Од избивањето на Судирот во април минатата година досега загинале повеќе од 6.000 луѓе. Недостигот од медицински кадар се решава единствено со навремено специализирање на докторите. Специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразм Охрид се подготвува за 4 нови специализации. Директорот Митко Тилевски објаснува дека многу е важно плански да се изработат специализациите, бидејќи истите траат од 4 до 6 години. Специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразм Охрид со 4 нови специализации за своите доктори. Директорот на оваа здравствена установа Митко Тилевски објаснува дека многу е важно да се планираат навреме специализациите кои се особено важни за квалитетот на услугите во здравството. Во овој период треба додат моментално четворица наши доктори млади што се примени пред 7-8 месеци на специализација во клинички центар во Лјубјана. Тоа е во сега моментално се во фаза завршна фаза каде треба додатна специјализација. Две од специјализациите се за ортопедија, една за анестезија и една за травматологија, вели директорот на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Тој додава и дека во моментов се одвиваат 9 специјализации на медицинскиот кадар од болницата во здравствени установи во Скопје. Истите траат и се одвиваат подолг временски период. Специјализацијата трае уште најмалку 4 до 6 години. Не може онма да почне тој да работи, мора време малце. И затоа ние гледаме тоа да го бараме и имам исто барање за 2016, 17, 18 година по некој план, кој како ќе одат пензија, така да се надополнува местата на тие доктори. Бејќи, знаете, во Македонија има малце недостиг на тие специализации на кадар. Тилевски потенцира дека во последно време има недостиг на медицински кадар и токму затоа специализациите ги планираат со време, за да не дојдат во ситуација да нема доктори специјалисти кои се потребни за болницата да може да ги пружа своите услуги. Триесет илјади лица боледуваат од епилепсија во Македонија. Нивната бројка во Охрид изнесува 321 машко лице и 327 женско. Од најмала возраст до 70 години, вели Даниела Сарафиловска-Митреска, генерален секретар на Сдруженијето Епилепсија Македонија. Таа додава дека лекувањето е многу скапо, со што потребна им е поголема поддршка од државата. По повод одбележувањето на Светскиот ден на лицата со епилепсија, организирани се денес настани во Прилепи и Скопје. Поддршка ни треба, не бараме привилегии, само сакаме да кажеме дека не вредиме помалку од другите. Ова е мотото под кое денес Сдружение на граѓани на лица со епилепсија и родители на деца со епилепсија Македонија ќе го одбележат 26 март, Светски ден за поддршка на лицата со епилепсија, со организирани настани во Прилеп и Скопје. Даниела Сарафиловска-Митревска, генерален секретар на Сдруженијето Епилепсија Македонија, вели дека вкупно 30.000 лица на ниво на Македонија боледуваат од епилепсија, а во Охрид нивната бројка достигнува до 321 машко лице, а 327 женски лица.
возраста на лицата се движи од најрана па до 70 години. Што се однесува до лекувањето, Сарафиловска Митревска вели дека е многу скапа. Има лекови што се на позитивна листа, има лекови што ги немаме тука, што се порачуваат од Бугарија, од Германија, од другите земји. Има некои што се на позитивна листа, значи со доплата. Ние сега се бориме за тоа, значи да бидат епилептичарите ослободени. Значи има многу случаи што се социјални, што не може да се дозволат. Значи ни доплатат од 700-800 денари да ја платат. На овие деца им е потребна многу љубов, бидејќи овие деца се нормални како и нас и не се познава дека имаат епилепсија освен кога имаат напади. Тоа на што треба да се внимава е овие деца да не бидат изложени на стрес, бидејќи тогаш може да доживеат напад. Сарафиловска Митревска вели дека родителите треба повеќе внимание да посветат на социјализација на овие деца, а не да ги кријат. Како имаат епилепсија и мора не мора да се знае, ќе го повлечи дома или било како. Не. Значи, треба да го истеш, то дете треба да се социализират. Шо појќе ево луѓе, то појќе поарно е за него. Значи, ќе комуницират, нема да е под некој изложен стрес, ќе си играт, така и помалци напади ќе добиват. Како родители сами се бориме, си набавуваме лекови, се сноѓаме како што можеме и умееме, но потребна ни е поголема подршка од државата, додава Сарафиловска Митревска. Уште една вест од светот. Научниците сметаат дека стравот од тоа дека во овој век ќе има нова ледена доба на стариот континент е реален. Имено забавувањето на голската струја е тоа што ќе доведе до нагли климатски промени, вели Стефан Рамсторф. Атлантскиот океан струи управуван од разликите во густината на водата во океаните. Последиците на забавување на голската струја не може да се предвидат, додаваат научниците. Голфската струја се забавува и тоа ќе доведе до нагли климатски промени во Европа и Северна Америка, каде се заканува и нова ледена доба. Како што светот се загрева, северниот дел на Атлантскиот океан се лади. Тоа довело до тоа голфската струја да слабее драматично, особено од 1970-та година, вели Стефан Рамсторф од Институтот за климатско истражување во Потсдам, лидер на тимот научници. Атлантскиот океан струи управуван од разликите во густината на водата во океаните. Топлата и полесна вода од југ се движи кон север, каде што постудената се спушта надолу и се движи кон југ. Сега свежа вода доаѓа од мразот на Гренланд, што доведува до циркулаторно нарушување. Морската струја се забавува и ќе продолжи да се случува тоа доколку температурата на планетата продолжи да расте, вели Джейсон Бокс, дански геолог. Оваа промена може да има големо влијание врз животот во Европа и Северна Америка. Ако забавувањето на голфската струја продолжува, промените ќе бидат значителни. Постојат многу негативни последици, од промени во екосистемот и драстично помал број на риби до поплавени крајбрежни градови. Се разбира ке има ненадејна промена во температурата на двата континенти, вели Рамсторф. Некои студии покажуваат дека острото успорување, а може би престанокот на голфската струја ќе се случи многу брзо во овој век. Како што овие струи се одговорни за грејење на големи делови од Северна и Западна Европа, постои реален страв дека ќе има нова ледена доба на стариот континент. Сепак научниците веруваат дека промената на температурата ќе биде помала отколку што се очекува, но последиците на забавување и стопирање на голфската струја се непредвидливи. Три милиони денари средства со кои територијалната противпожарна единица ќе обновува дотраената опрема. Заменик командирот на оваа единица, Горан Марковски, истакнува дека веќе се набавени 50 противпожарни црева и 10 апарати за гаснење пожар со сув прав. Марковски додава дека со овие средства во значителна мера ќе им се олеснат интервенциите за време на пожарите. Нови 50 противпожарни црева и 10 апарати за гасење на пожар со сув прав набави територијалната противпожарна единица на град Охрид. Горан Марковски, заменик командирот на оваа единица, истакна дека станува збор за набавка која се реализира со средства која Општина Охрид ги издвои од буџетот за потребите на противпожарната единица. Марковски нагласува дека се работи за средства во висина од 3 милиони денари и воено представува зголемување во однос на претходната година за околу 500.000 денари. Тој овој буџет го оцени како развој, при што напомена дека средствата ќе бидат соодветно распоредени по ставки. Овие средства се првенствено наменети за набавка на работна униформа на пожарникарите, обувки на пожарникарите, вршење на тековни сервиси и поправки на противпожарната опрема и противпожарните возила и за набавка на друга останата противпожарна опрема
Заменик командирот додава дека дел од средствата ќе бидат искористени за некои договорни услуги, а воено потенцира и дека поради дотраеност на противпожарната опрема, дел од средствата ќе бидат наменети токму за набавка на нова опрема. И на незино место планираме да набавиме друга нова противпожарна опрема која ќе овозможува значи професионални интервенции во доменот на гасење на пожари и на техничките интервенции кои ги извршуваме. Од територијалната противпожарна единица велат дека со набавката на ова опрема во значителна мера ќе им се олеснат интервенциите, а ќе можат и поуспешно да се справат со пожарите. Како резултат на соработката со Општина Охрид и противпожарната служба Охрид во рамките на проектот однесување на средношколците при сообраќајни несреки во просториите на Општинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски, за учениците од 3 и 4 година се организираат две едукативни предавања и работилници. Целта на проектот е да се подигне свеста за последиците од сообраќајните несгоди, како да се повикаат телефоните 192 полиција, 193 противпожарна бригада и 194 брза помош, да се подигне свеста за евентуалните ризици на самото место на сообраќајната несгода и влијанието на реакциите врз собствениот и животот на другите. На учениците од страна на припадниците од противпожарната служба им беа објаснети постапките, како да се придржуваат во случаи на сообраќајни несреки, како да помогнат при сообраќајни несреки и нивна заштита заради спречување да станат потенцијална жртва. Исто така на учениците им беше презентиран и алатот со кој се постапува во случај на спасување на жртвите во сообраќајни незгоди. Во рамките на Erasmus Plus програмата за мобилност на средношколци, две недели Општинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски беше домакин на пет ученици и еден професор-ментор од партнер училиштето Центарот за биотехника и туризам од Ново Место Словенија, во кое што учениците и професорите заедно ги разменуваа искуствата и стекнатите знаења. Готвачите во кабинетот по готварство подготвуваа и сервираа различни видови храна, пилешко, свинско и телешко месо, јадење на скара, рибина, чорба, риба на охридски начин, селско месо и тавче-гравче. Во кабинетот по гостителско послужување келнерите составуваа мени за банкетот протоколарен карактер, кувертираа маси за банкет, фламбираа и послужија банани, кувертираа ресторанска салата по ала карт, се запознаа со винските региони во Македонија, како и запознавање и навлегување во светот и тајните на кафето. Преку тимската работа заедно потоа кувертираа маси по ала карти, подготвуваа коктел партија во хотелите Милениум Палас, Ројал и Тино. Хотелско-туристичките техничари практичната настава ја изведуваа во хотел и туристичка агенција. Се запознаа со туризмот и хотелските услуги, агенцијското работење, со различната култура и различните методи за работа за составување на туристички ангажман. Составување договори од областта на туризмот, како и запознавање со промотивните материјали за Охридскиот регион. По наставата беа организирани еднодневни посети за запознавање на културно-историското наследство и природните редкости и убавини на градот, манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски и наколното живеалиште Залив на Коските, Охридската чаршија, печатницата, оригиналните охридски бисери, стариот дел од градот, возење со катамаран по Охридското езеро, Охридската винарија, како и посета на театарска представа. За време на викендите еднодневните екскурзии во Крушево, Битола, Ресен, Македонски Брод, Струга и Вевчани имаа рекреативен и едукативен карактер. Двете училишта за многу кратко време повторно ќе се сретнат на меѓународниот надпревар Гатус 2015 во Македонски Брод. На крајот се одржа македонско-словенечки коктел на кој што беше истакнато огромното задоволство и успехот на оваа плодна соработка на двете партнер училишта преку доделување на сертификатите со желба за што поголеми успеси како и посета на Словенија во рамките на проектот Erasmus Plus. Советниците на ВМРО-ДПМН или заборавиле како гласале или не биле свесни за тоа каква одлука изгласале, па сега мора да лажат и глумат пред струшката јавност. Ова не им е првпат, се вели во демантот на Обштинската организација на СДСМ по пресконференцијата на Обштинскиот комитет ВМРО-ДПМН од Струга. Во продолжение на демантот се вели:
Вистината и фактите говорат дека одлуката беше донесена со гласовите на советниците од ВМРО ДПМН и ДПА. Граѓаните на Струга можат да побараат од Обштинската администрација да им ги дадат на увид следните документи. Одлуката за утврдување потреба од донесување урбанистичка планска документација за усогласување на намената на градежно земјиште за КП број 2233/1 ко Струга, донесена на 31.10.2014 година. Записникот од 19-та седница на Советот на Обштина Струга, одржана на 31.10.2014 година. Дописот со гласноста број 08-2851/4 од 22.10.2014 година, што Управата за заштита на културно наследство, орган во состав на Министерството за култура, го доставила до Обштина Струга. Документите потврдуваат дека со одлуката урбанистички се предвидува јавен објект музеј и дел комерцијален објект. О записникот од одржаната седница граѓаните ќе видат дека советниците на ВМРО ДПМН гласаа за одлуката, а од дописот дека Управата за заштита на културно наследство дала согласност за утврдување на правен статус на бесправно изграден објект на наведената парцела. ВМРО ДПМН не може да избега од вистината. Спортскиот блок го започнуваме со информациите од ракометот, односно завршниот турнир од СХ Лигата, каде нашиот вице-првак Вардар во полуфиналето ќе се сретне со Брест Мешков, откако белорускиот тим беше подобар од Нексе. Надпреварот се игра во петок со почеток од 17:45 во О2 и за синокешната богата НБА програма, каде се изиграа 13 надпревари. Екипата на нашиот Перо Антич Атланта се врати на победите во НБА Лигата во пресредна плейофот, завршувајќи ја својата најдолга серија од 3 порази сезонава. Атланта синоќа славеше со 95-83 на гостувањето против Орландо. Антич за околу 22 минути игра, запиша 5 поени дополнети со 4 скока. Најефикасен кај Атланта беше Пол Милсап со 25 поени, на кој надополни 11 скока. На останатите 12 НБА надпревари поуспешни беа гостите со дури 11 победи, а единствено како домакин на победа се радуваше шампионот Сан Антонио, кој во дербито на вечерта ја декласираше Оклахома со речиси 40 поени разлика. Еве ги резултатите кои беа постигнати. Шарлот Бруклин 88-91, Нью Йорк Лос Анджелес Клиперс 80-111, Торонто Чикаго 103-116, Вашингтон Индиана 101-103, Бостон Мајами 86-93, Мемфис Кливленд 89-111, Минесота Лос Анджелес Лейкерс 99-101, Нью Орлеанс Хјустон 93-95, Денвер Филаделфија 85-99, Јута Порт Атланта 89-92, Сан Антонио Оклахома 103-91 и Феникс Сакраменто 99-108. Денеска преовладуваше променливо облачно време. Во текот на вечерните и ноќните часови се очекуваат врнежи од дош на повеќе места, а во јужните делови повремено ќе бидат поројни и проследени со ретки грмежи. Можна е и локална појава на обоен дожд поради присуството на песок и прашина, кои деновиве се транспортираат од Африка. Ке дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Температурата ќе биде во интервал од 10 до 17 степени. Поради условите за нестабилност, утре врнежите на повеќе места ќе имаат пороен карактер и ќе бидат проследени со грмежи. До сабота, вкупната количина на наврнат воден талог на места се очекува да надмине 30 литри на метар квадратен, особено во западните и југоисточните делови. Ке дува умерен, повремено и засилен југоисточен, а во сабота северен ветер. Во сабота, дневните температури ќе бидат најниски и ќе се движат од 7 до 13 степени, а од недела ќе има постепено стабилизирање на времето со пораст на дневните температури. На одва следува метео.
Почитувани, на одва го следевте Дневникот 1. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.